Факултетот за образовни науки ја продолжува веќе воспоставената практика за одржување на јавни предавања и работилници од странски професори, т.е. од професори од странски универзитети. Денес ја имаме професор доктор Јуми Такахаши од Американскиот универзитет од Централна Азија. Во периодот од 12 до 17 октомври професорката ќе биде на Факултетот за образовни науки и ќе одржи неколку предавања. Денеска предавањата се однесуваат на јапонското образование и образовен систем, како и неговите предизвици. И второто предавање работилница, темата е кроскултурна комуникација и нејзините искуства со оваа комуникација. Потпишан е и билатерален договор за соработка помеѓу двете институции, односно помеѓу Универзитетот Гоце Делчев од Штип и Американскиот универзитет од Централна Азија. Во рамки на интеркултурно образование, предметот интеркултурно образование, студентите имаат можност да научат за интеркултурното образование и интеркултурната комуникација, така што и овде не само знаењата, туку и подигнување на интеркултурните компетенции за работа на овие млади луѓе во мултикултурна средина и со деца кои што живеат и растат токму во ваква мултикултурна средина, бидејќи не е важно само да живееме едни со други, туку и да комуницираме едни со други. So honored to be here. I was invited by the Faculty of Educational Science. And now I am staying here from the October 12th all the way to the 17th, giving lectures. The first lecture was Japanese education system. The second one that I am going to do is cross-culture communication and my experience. I find out that very similar education system that you guys have, and very, very students are eager to learn, and they are very high educated. I was very surprised just through my lecture and interaction with students that I learned. This kind of collaboration brings so networking and collaborative study, and also future students from here learning, probably in Kyrgyzstan, and students from Kyrgyzstan coming here, new experience. It will bring not only limited to students but also faculty members collaboration. I will strongly and exchange students and also faculty members.